Почитувани гледачи, вие сте на програмата на КТВ Телевизија. Емитуваме вести. Денеска во Кавадарци, вработените од администрацијата реализираа акција под мотото «Администрацијата чисти, не биди ѓубре». Денеска општина Кавадарци се приклучува кон организацијата администрацијата чисти не биди ѓубре, организирана од влада на Република Македонија и се приклучува заедно со сите институции кои што се на локално ниво да придонесат за да имаме почист и поубав град. На денешниот настан, односно на денешната акција учествуваат сите јавни предпријатија кои што се под капата на локалната самоуправа и сите вработени во јавната администрација. Кон акцијата се приклучија сите други подрачни министерства и се целата јавна администрација која што е на територијата на општина Кавадарци. Со овој пример сакаме да кажеме дека треба да живееме во една почиста и поздрава животна средина и дека треба да бидеме добар пример за како треба да се грижиме за средината во која што живееме. Се надеваме дека овој пример ќе го следат сите граѓани на општина Кавадарци и нема да ги фрлат отпадоците на непотребни, на несоодветни места. Ќе се чисти на повеќе локации низ градот. Конкретно мојата група ќе биде на локацијата Воденица, на излетничкото место во Моклиште, дел од администрацијата на кејот на реката Луда Мара, градскиот парк, малото паркче, во јавните површини, зелени површини во новиот центар и на повеќе други локации. Републичката акција беше поддржана и од администрацијата во Неготино. Се чистеше и во оваа општина. Во акцијата администрацијата чисти се вклучија масовно и вработените во јавната администрација Неготино и таму успешно е спроведена заедничка еколошка акција на две предвидени локации во Неготино. Се работеше на околината под хотелот парк и паркот на спортско-рекреативниот центар Младост. Градоначалникот на Кавадарци Митко Јанчев говори за реализираните активности во областа на екологијата. Општина Кавадарци е една меѓу најтранспарентните општини во Република Македонија во тој дел. Зошто? Затоа што инсталиравме три мерни станици независни од државните станици преку Университетот Гоце Делчев и ги имаме на мој воздух кој што онлайн може да ги следи секој граѓанин од било каде. Што значи тоа? Тоа значи дека во секој момент може да се видиме за градовенето. Една мерна станица во Вача, една е во централното градско подрачје и сега трета во Стајевпе во село Возраци. Ланста година извадивме просек. Имаме пречкурување на загадувањето од максималната дозволена граница 65 дена во годината во град Кавадарци. Во Вача беа 30 на дена. Така да, според мене, тие 60 на дена или 45 дена, треба да се трудиме да ги намалиме да бидат на 30, па на 25 и дај Боже да стигнеме до една максимална граница, никогаш да не го надминеме максималното од 50 PM честички на метар кубен. За таа работа општина Кавадарци интензивно работеше овие две години во давање субвенции за грејни тела. На 2-3 пати имавме огласи за давање еколошки грејни тела, одвоевме околу 4-5 милиона денари. Имавме неколку пати повици, односно 2 пати ми се чине за давање на субвенции за велосипеди. Во делот на сообраќајот пременивме неколку улици во односмерни кај што мислиме дека треба подобро протокот на сообраќај да се движи. И сега општина Кавадарци и во изготков на сообраќајно решение и одобрение целокупно ново врз основа на ново донесениот генерален план кај што уште би се чине 12 улици што дојдат односмерни да се направат, кај што согледано е тесно грло, споро движење, нема е место за разминување на возила од втора трета ранг улици и тешките товарни возила комплетно ќе ги забраниме за влегување во самиот град. Што значи тоа забранување? Еве само еден пример. Видал каде што имаме точна евиденција дека негде околу 45% населението се грее на огревни дрвја и замислите вие секоја достава на огревни дрвја доаѓа со камиони стари по 30 години. Со по 25 метри кубни товарени дрвја и ти доаѓа во централно градско подрачје или пред куќа да ти истоваре дрво. Екологија нула, загадување максимално, уништување на инфраструктура сериозна, уништување на тротуари сериозно. Заедно во соработка со шумско стопанство,
дојдевме до заклучок дека треба од наредната година, без да бидат оптеретени граѓаните, да шумско стопанство си ги носи централно дравјата на нивниот плац, а граѓаните од таму си ги транспортираат со превоз на шумско стопанство со соодветни возила до 3,5-4 тона до самото место на граѓаните. Тоа значи помало, дали ќе биде трактор, дали ќе биде возило до 3,5-4 тона, така да нема да дозволим наредната година прво тоа да се случува, пошто многу алармантна состојба во делот на уништување пред се на екологијата и на самата живота средина и на инфраструктурата која што имаме во градот. Имаме повеќе проекти каде што сакаме да поттикнеме малку свеста, ќе граѓаните, подигаме на зелени површини. Поддигнавме над 40 метри квадратни нови зелени површини. Покрај сите колективни згради, секоја празно место гледаме да го искористиме со себе, со мојот општинар, со сите служби, максимално да подигнеме зелени површини. Садење на дравја, еве сега во моментот имаме акција на 30 дравца на наречено Ватошки дол, Паглишич, во градот имаме 150 нови дравца. Подкастрување на дравците имаме да ги оживиме, да, значи едноставно не застануваме. Тука меѓу тоа кажав, екологијата преку ноќ дека некој ќе ја подобре, ќе ја направи како што треба, може само се лажиме. Да се трудиме да ги тие денови детектираме и намалиме на минимално ниво, а со носење на гасификацијата мислам дека веќе глобално ќе го решиме проблемот и нормално тука не би ги заставил и службите во општината Каваци, како инспекторат и комунални инспектори кои што интензивно излегуваат на терен и во попладните часови и во вечерните часови и ги детектираат поголемите загадувачи на самиот воздух, па после тоа сумираме дали се прекршува законот или не се прекршува или дали соодветно се затоплуваат или не. Така да пак ќе кажам, не изоставува кај нас во Каваци варењето на ракија. Тоа не може да го спомниме. И има детектирано едно 10-12 семејства кои што сериозно се занимаваат со таа работа. През малте не целото зима варат интензивна ракија. Укажуваме на проблемот. Се уште не одиме со казни и со мерки тие работи. Наидуваме до некои разбирање со луѓето и мислам дека во едно време ќе дојдат до насаканото да едноставно го отргнеме тоа од нашето градско подрачје. И тука би го спомнал исто и отстранувањето на 360 линени гражи од општина Кавадаци на земјоделска механизација, кај што направивме едно плато од 15.000 метри квадратни до самата болница, кај што веќе градот малку и полесно дише. И сите тие отстранување на гражи и земјоделска опрема ги претворивме во зелена површина. Воздухот е се позагаден. Здравјето на граѓаните се повеќе нарушено. Земјоделците поради незнаењето неконтролирано користат пестициди и минерални ѓубрива, вели професор доктор Ристо Вучков. Значи, странските институции и нашите мерни единици борат пред два дена дека Струмица најзагаден град во Македонија, дека Скопје во светски размери. Тоа прашање од кај доаѓа. Пази, загадување на воздухот збори. А понатаму, јас ќе кажам, најмалку се размислува, што е и целта на овие наши едукативни емисии, најмалку се размислува на таен невидлив убиец кој е присутен во Македонија. Кавадарци, јас знам колку илјадници тони се троша препарати и ѓубрива за заштите на виновата лоза и за ѓубрењето. Струмица два пати повеќе троши. Дали на тоа не треба да се акцентира да ние имаме, а процентот, медицинарите го кријат, процентот на канцерозни оболувања на ниво на Република Македонија. Тука кога сме кај загадувањето, да новиве винариите мака мачат со пронајдените резидуи во виното. Што се должи тоа и зошто се уште никој не води грижа за злоупотребата на пестициди и минерални ѓубрива? Прашањето ви е на место. И очигледно сте добро информиран овој новинар. Јас пред два дена во Валандово контактирам со луѓе, вика, нашето вино цело е со резидуи од пестициди, од прскањата, и вика, сега тешко ние може надвор да го извеземе.
затоа што имат јаки контроли. И што значи ќе остане овде за употреба? Ќе гледаме нашите вика да си го испијат, ние да си го испијат. Што тоа значи? Ние да се загадаме, ние да се затроваме. Вие како новинар одете во само послуга, купите литро вино, пиете вино, бидејќи во него е вистината, во него е здравјето, а внатре ви имате резидии. Која е таа логика? Значи, тоа што го рековте, тоа тек ќе се актуализира, бидејќи многу од винариите не ќе да го соопштат тоа. А тоа што го прашавте второто, ви држи вода, од каде доаѓа тоа? Па ние 5 години имаме едукативна емисија, која не допира до луѓето кои се на власт. Дека нашата цел е како да едуцираме земјоделски производител да не фрла пестициди без потреба, него исклучиво врз диагноза. Затоа постојат институции се взимат пари од буџетот, стручни лица, факултети, ги имаме еден за извоз. Универзитети за извоз. И сега, на крајот, имаме обезвреднет, неедуциран производител кој користи пестициди по некои негови видување или по видувањата на аптекарите, трговската сфера, оние аптекари, кои на еден начин живеат од незнаењето на производител. Општинската организација на СДСМ Кавадарци денеска се огласи со писмена реакција во врска со вчерашната пресконференција на председателот на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Зоран Јованчев. Прашуваат како единствено пријавата за него била отфрлена од обвинителството и бараат целиот случај да го испита Вишото јавно обвинителство, бидејќи за истото дело кривичните пријави за други 12 лица кои краделе вода не биле отфрлени. Председателот на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Кавадарци изнесе еден куп на лаги и клевети за наводен политички прогон врз него од наша страна и од страна на одредени државни органи. Институциите, за разлика од минатото, сега работат професионално. Нема веќе МВРО-ВМРО. Времето на политички прогон во Република Северна Македонија е завршено, пишуваат од Обштинската организација на СДСМ Кавадарци и додаваат. За каков прогон зборува самиот Јованчев, кога МВР, според информација од билтен на дневни настани, јасно стои дека во овој случај се постапува по пријава на граѓани. За каков политички прогон зборува Зоран Јованчев, кога покрај него, за кражба на вода, пријавени се уште 12 други лица, кои исто, како и Јованчев, нелегално ги наводнувале своите лозови насади. Ние, од Обштинската организација на СДСМ Кавадарци, имаме сознание дека за сите останати 12 други лица е прифатена кривичната пријава од страна на јавно обвинителство, а одбиена е единствено пријавата на Зоран Јованчев. Како единствено пријавата на председателот на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Кавадарци е одбиена, а останатите се прифатени од страна на јавното обвинителство, иако сите лица се теретат за исто кривично дело. Ние како СДСМ имаме сериозни сомневања дека надлежниот јавен обвинител тенденциозно не ги зема во предвид сите докази кои го потврдуваат стореното кривично дело. Покрај ова, исто така симптоматично е зошто ЈП Комуналец не пројавува интерес за оштетно побарување, иако предпријатието е оштетена страна во овој случај. Дали раководните структури во ЈП Комуналец Кавадарци, блиски на ВМРО-ДПМНЕ, му помогнале на Зоран Јованчев во отфрлањето на кривичната пријава? Поради сите овие недвосмислености и нелогичности во решението на јавното обвинителство за отфрлањето на кривичната пријава, ги повикуваме надлежните институции, а посебно Вишото јавно обвинителство да го преиспитаат повторно целиот овој случај. Ова е уште еден доказ дека ветингот во правосудните органи е повеќе од неопходен. Република Северна Македонија мора да биде правна држава. Стои на крајот во писмената реакција од Обштинската организација на СДСМ Кавадарци. Временските услови и понатаму дозволуваат да се реализираат проекти од комунална изградба во Кавадарци. Општина Кавадарци преку фирмата Градба Промет вчера асфалтираше дел од улицата Доне Попов,
беше асфалтиран ново пробиениот коловозна површина од 660 квадратни метри. Согласно проектот, предходно на локацијата се поставува рабници во вкупна должина од 240 метри, со што се оформи улица на која се постави и тампон. Општината овој проект го реализира на барање на граѓаните од населбата Голиоток. Проектот е согласно програмата за комунална изградба, финансирана од општинскиот буџет. Општина Кавадарци во склоп на програмата за комунална изградба започна и со реализација на нов комунален проект во Ваташа. Оперативата на фирмата Градба Промет гради тротоар на улицата Киро Арсов. Вчера започнаа градежните работи за расчистување на просторот за изградба на тротоар. Според проектот, на површина од 300 метри квадратни ќе се постават павер елементи. Предходно на таа површина ќе се изврши порамнување и поставување на тампон, информираат од општината. Изградбата на тротоар е на барање на жителите од тој дел на Ваташа. Земјава има институционален капацитет и знаење за реализација на големи проекти. До сега искористени 39,57 од вкупно расположливите средства од ИПАР 2, вели министерот за земјоделството Трајан Димковски. Инвестициите во преработувачките капацитети се важни не само за модернизирање на земјоделството, туку и за развој на вкупната економија, како и за зголемување на извозот на домашните производи. Почитувани присутни и почитувани стопанственици, ве охрабруваме да ги користите европските фондови, да влегувате во нови инвестиции, а ние како влада и министерство ќе бидеме ваш партнер во целиот процес и во создавање на поволни услови за развојот. Со цел зголемување на искористеноста на ИПАРД, во делот на мерките наменети за инвестициите за градба или реконструкција на преработувачките капацитети, постбербените активности, со измените во Законот за земјоделство и рурален развој, а со воведовме мерка предфинансирање, каде што собственото учество на инвеститорот се покрива од националниот буџет, со што корисникот ги добива парите однапред да вложи за да може да инвестира во рок од 8 години, на инвеститорот има обврска да го врати без камата. Истото ќе биде утврдено со договорот за кофинансирање на оваа финансиска помош. На овој начин очекуваме уште поголем интерес за инвестирање и за аплицирање за добивање на средствата од ИПАРД програмата. Ова е нова шанса за сите кои сакаат да ги модернизираат постоечките или да отворат нови производствени капацитети. По новогодишните празници ќе се објави и повикот за инвестиции во материјални средства за земјоделски стопанства, мерка преку кои ги модернизираме домашните фарми и малите бизниси. Дека сме на прав пат, покажуваат и податоците, дека се склучени вкупно 947 договори со вкупна сума од 12,4 милиони евра. Сите апликанти, кои што целосно ги завршија своите инвестиции, се исплатени во целост. Со што се внесени десетина милиони евра назад кај нашите граѓани, нашите земјоделци и кон нашиот агросектор. Само преку модернизирање на секторот може да се постигнат европски стандарди, да се создадат конкретни производи, да се зголеми домашното производство, а сето тоа е позитивно да се одрази во бруто домашниот производ. Во понеделник во Градској ќе се одбележи денот на општината. Од Општина Градско информира за неколку настани во чест на одбележувањето на денот на општината. Имено денеска се реализираше крводарителска акција во Домот на културата Крсте Петков Мисирков во Градско, а веќе за понеделник имаме закажано неколку настани. Од 11 до 12 часот е самостојната изложба Баханалии, брутална вистина од авторот Трајче Чатмов. Настанот е во Домот на културата Крсте Петков Мисирков. А од 12 до 13 часот е свечената седница на Советот на Општина Градско, обраќање на градоначалникот Роберт Бешовски, врачување на признание 16 декември, во чест на денот на Општината Градско, а настанот е исто така во Домот на културата Крсте Петков Мисирков. За 13 часот и 30 минути е закажано положување свежо цвеќе на споменикот на Златко Владов на площадот во Градско.
Црвен крст Кавадарци одржа работилница по повод неделата на борба против ХИВ-СИДА. Во рамките на своето действување како дел од републичкиот Црвен крст, Општинската организација на Црвен крст Кавадарци во месец декември се вклучи во одбележувањето на неделата за борба против ХИВ и СИДА, и тоа со низа активности, презентации, предавања и работилници во основното училиште Тошо Велков Пепето. Се одржа работилница за информирање на младите за тоа што представува ХИВ и СИДА и подигање на свеста кај младите за заштита и превенција од истите. Работилницата се одржа под менторство на волонтерот Билјана Стефковска и наставникот по биологија Орхидеја Димовска во присуство на околу 20 ученици, и притоа менторите беа изненадени од интересот, бројните прашања кои беа поставувани од учениците и нивните знаења во врска со оваа тема. На оваа тема планирани се работилници и во останатите училишта, информираат од Општинската организација на Црвен крст Кавадарци. Од сезоната 2021-2022, Македонија ќе нема свој представник во фудбалската лига во Европа. Македонскиот фудбал, согласно најновите промени во европските клубски надпреварувања и воведувањето на третото по квалитет надпреварување, тоа е Лигата на конференции, и дефинитивно од сезоната 2021-2022, нема да има свој представник во фудбалската лига на Европа. Според најновите одлуки на УЕФА, а согласно ранкингот на УЕФА листата, Македонија нема да може да има свој представник во Лигата на Европа. Македонија во моментов, според резултатите на нашите клубови, изминативе 5 години на европската сцена, е на 39-то место од вкупно 53 земји членки на УЕФА, што е далеку од необходната 15-та позиција за да има место во Лигата на Европа. Токму поради тоа, второпласираната и третопласираната екипа од првенството во сезоната 2020-2021, како и победникот во Купот на Македонија од таа сезона, ќе играат во третото по квалитет надпреварување, а тоа е Лигата на конференциите, и тоа од првото квалификациско коло. Останува за македонскиот фудбал единственото место и за шампионот во квалификациите од Лигата на шампионите, кој ќе стартува од првото квалификациско коло. Согласно најновата клубска ранг листа на УЕФА, Шкендија е најдобро пласирана македонска екипа на 158-то место. Вардар Нова листа котира на 239-то место, а Работнички е на 334-то место. Шкупи е на 380-та позиција, а Академија Пандев, Македонија Ѓорче Петров, Пелистер, Силекс и Ренова се на делба на 411-то место. Времето утре, сончево и потопло со мала до умерена локална облачност. Наутро ќе има услови за појава на магла по котлините. Температурата ќе достигне од 5 до 14 степени Целзиусови. Вие бевте на програмата на КТВ Телевизија. Имајте пријатна вечер!